Собраната турија се полни со вода преку сливното подрачје кое што го покрива. Меѓутоа, она што е надлежност на фабриката за вода е да го прочисти овој процес. Она што јас и денеска го понудив, заради тоа што гледаме една безидејност од локалната самоуправа, колатерална штета се граѓаните и нивното здравје, ние како влада со оваа пресконференција практично сакаме да понудиме помош, што е тоа што треба да се направи интервентно да помогнеме на граѓаните. Ние веќе на еден координативен состанок кој што го државме во текот на вчерашниот ден, се анимирани и останатите плански региони во државата и останатите општини, интервентно ако треба да помогнеме во делот на цистерни кои што ќе снабдат квалитетна и питка вода за граѓаните, додека не се реши овој проблем. Во анализите кои што дојдоа до нас, се гледа дека и во изминатите месеци бактериолошки водата не била исправна и тоа го потврдувале институциите со официјални анализи. Затоа велам, не сум истражен орган, овие податоци кои што ги имаме, треба некој да ги провери, да ги доиспита и доколку има одговорност, нормално да се поведе одговорност. Недозволиво е во денешно време и согласно закон е сериозно прекршување да го доведете здравјето на граѓаните во прашање, по било која основа.